Со неизбирањето на судиите кои недостасуваат собранието како да не ја знае вистинската улога на Уставниот суд, а тоа може да го доведе до прашање легитимитетот, но и квалитетот на едните одлуки, изјави председателката на Уставниот суд Добрила Кацарска на завршната пресконференција за 2021 година. Од 9 суди, судот во моментов работи со 6 мина, а од средината на јануари ќе има 5 судии. Поради преполовениот состав на судот, одложени се расправите по 11 оспорени закони, меѓу кои Законот за јавно обвинителство, Деловникот за работа на владата, Законот за високо образование, но и Законот за додатоците на пратениците. За да има одлука, потребни се најмалку 5 мина судии, колку што е и актуелната граница. Но никој не може да гарантира дека сите 5 мина ќе бидат едногласни во одлуките, а и не е правило. Затоа што квалитетните одлуки се основани врз дебата, различни мислења и толкувања. Сериозна ќе биде состојбата, доколку судот биде доведен да одлучува во неколку исклучителни ситуации за кои е нужно двотретинско мнозинство, односно 6 мина судии. Игнорантскиот однос на парламентот за Кацарска не е политички притисок. Таа тврди дека врз неа никој никогаш не извршил притисок и верува дека тоа важи и за незините колеги судии. Сепак, вели таа, секој одговара за својата работа. Кацарска не сака ниту да размислува дека собранието нема да избере судии, особено не до крајот на 2022 година, кога истекува и мандатот на судијката Вангелина Маркудова. И ова што 6 месеци работиме со тројца судии помалку е несериозно. Мора тоа да го признаеме сите, а камоли уште година дена, немојте ме молам. Кацарска апелираше на итно избирање на уставни судии со цел непречина работа на Уставниот суд и изјави дека се надева дека комисијата за избор и именувања ќе се состане најбрзо можно и ќе даде предлози до собранието за избор на судии. Во 2021 година Уставниот суд примил 148 нови предмети, решил 173 предмети и укинал 5 законски одредби. Најголем дел од новопремените предмети се однесуваат на оценка на уставност или законитоста, 10 се бајање за заштита на човековите права и слободи. Судот повели 13 постапки, по кои се донесени 4 одлуки за укинување, а 9 предмети се уште се во постапка. Во текот на 2021 година, решени се 14 барања за заштита на слободите и правата на граѓаните. Пред уставните судии во 2022 година, меѓу другите, ќе се најдат и оспорениот закон за ратификација на преспанскиот договор и законот за јазиците.